Сите погледи се свртени кон стадионот Ванда Метрополитано во Мадрид, каде што ќе се одигра финалниот меч од Лигата на шампионите меѓу тимовите на Тотенхем и Ливерпул. Над 70.000 фанови ќе присуствуваат на трибините, а пак има и навивачи кои не успеа да набават карти, па тие се обидуваат на црниот пазар. Но се чини дека нема да можат да добијат ниту таму, бидејќи верните навивачи на Тотенхем и Ливерпул не сакаат да заработат ниту 10.000 фунти и да ги продадат своите карти. Така што, оние кои не набавија карти ќе можат да го следат мечот на телевизиските канали ширум Мадрид, во рестораните, но и во фан зоните. Интересното е што еуфоријата расте и шансите за победа на Ливерпул или Тотенхем се 50:50. Останува да видиме што ќе биде резултатот на самиот крај. Од Мадрид за Макфакс, Кристијан Ландов.